До изградбата на детската градинка во населбата Точила е важна и клучна заради тоа што 250 до 300 деца во текот на годината се на листата на чекање на детската градинка или јавната установа детски градинки наша и Нина Прилеп. Ова е двојно политичко ветување, бидејќи и предходната власт овој проект го имаше поставено во својата развојна програма, беа одвоени средства или беше ставен во општинскиот буџет на Општина Прилеп, но до денес не функционира детската градинка во населбата Точила, делимично е изградена, но се уште го нема детскиот џак. Колку сте информирани до каде е до изградбата на градинката во населбата Точила и дали воопшто овој објект, овој објект како градинка е приоритет на заедницата во општина Прилеп? Секој објект таков е во интерес на заедницата да биде што побрзо изграден и пуштен во употреба. Ветувањата се една од алатките на политичарите со кои што доаѓаат на власт. Веројатно во Македонија и алатка која најчесто се прекршува. Значи не се почитува тие ветувања и очигледно е дека еве градинка за колку поминувајќи гледам дека е изградена, а зошто не е во функција, не знам. Ако се вети нешто, значи треба да се исполни, пошто граѓаните како и да е на секој избори излегуваат и го даваат својот глас за доверба. Беше кажано дека до најкасно до нова година треба да се заврши изградбата и да почнат децата да одат во градинка да посетуваат, ама ништо, тоа валјда ќе потрае уште многу долго. Не знам дека се град. Немаме тој могучност ние за да ги носим. Знам дека е таа изградена, е сега не е се уште пуштена во употреба. Градинката е изградена, на дворешно изгледа дека е завршена, меѓутоа не е профункционирана. Од која причина не знам, а наслужна потреба има градов од градинка уште една.